Znači, ova je 9. po red turističko-gastronomska izložba koja je organizira studentite od Fakulteta za turizam i biznis logistika na site 4-5 nasoki, turizam, gastronomijska dijetetika, biznis logistika, biznis administracija i hotelsko-restoranskata. Do sega imavme dve postavki tradicionalno, ova godina napravivme mali dopolnuvanje izmeni, so što je zbogativme što povek je ova tradicionalna izložba. Prvi del se sustojaše vo mal надпревар помеѓу студентите и средношколците во мешани тимови. Вториот дел беше барменство, презентација на коктели и традиционални коктели од овој регион, кој што се коктелот едниот на денот, како што го избра барменот, беше со ракија домашна, сладко од диви смокви и сок од јаболка. Другиот дел беше подготовка на колачи, мали колачи од гастротимот во со тема дентален туризам и казино туризам. Другиот дел е традиционално, значи изработка на традиционални домашни јадења кои ги подготвуваат студентите дома на традиционален начин и после другиот дел се поставката на изложбени предмети кои што ги носат од своите баби, дедовци од традиционално од дом. Ни представува традиционален настан кој што се одржува по 9-ти пат ова година во организација на Факултетот за туризам, бизнес, логистика и Евгелија заедно со студентите од насоките туризам, бизнес, логистика, бизнес, администрација, хотелско-ресторанска насока, гастрономија, исхрана и диететика од Евгелија, каде што е седиштето на факултетот, и студентите од Штип и од Скопје. Значи, изложбата ни представува настан кој што представува спој на теоријата и праксата, односно студентите се обидуваме да ги приближиме поблиско до практичните работи, со што се надевам дека успеаме, впрочем за тоа кажува и посетеноста на настанот, кој од година на година ни е се поголем. И јас милувам да кажам дека златото во овој регион ќе го бараме во туризмот, како спој со економијата и бизнисот заедно, зашто, впрочем, кажува и посетеността на овој настан. Од година во година изложбата се развива, значи, наредната година ни представува јубилеј на 10-та изложба, не сакам уште е рано да ги откние, се подготвуваме уште од сега, меѓутоа премногу е рано да ги откриеме некои детали, ќе оставиме тоа да биде еден вид изненадување, зашто очекувам исто дека ќе ни бидете нели наши гости и ќе не следите. Овој настан кој што се одржува во Евгелија всушност представува навистина битен елемент за сите студенти во Скопје, Штип и Евгелија да бидат дел од настани кои што се организираат по покровителство на факултетот, а всушност се организирани од страна на студентите. Битен елемент е во текот на студирањето, затоа што представува големо искуство за сите студенти и тие имаат можност да се уклучат во повеќе проекти, како што и овој, да стекнат дружење, повеќе знаења во практичниот дел, отколку теоретскиот, што навистина е битен елемент во нашата структура. Колку студенти се вклучија во организацијата? Во организацијата имаше вклучено студенти од наставниот центар во Штип, во Скопје и во Евгелија. Околу 60 души се вклучија во организација од страна на студентите. Сите работеа на различни одделе, на различни сектори, во традиционалната изложба, секторот што беше за изложба на казино и дентален туризам и во подготовката на традиционални јадења.